наистина MIT во Бостон, наистина Стенфорд во Америка, наистина Институт на технологии или Калифорния институт на технологии, се реализира за Гонзел Шевошти. Меѓутоа, сепак сте на еден елитен университет во Македонија, ми речи во склопот на сите университети што постојат во светот, околу 30 000, ние прибажиме во 10% на тие университети по својот квалитет. Немојте да имате сомнение дека сте на правото место, немајте да имате сомнение дека дипломата добивате на правото место и немајте да имате сомнение во вашето знаење кој сте го добиле по соработка со нашите професори, кои се елитни професори, кои знаат што прават и знаат што работат. И затоа ви реков дека, иако не сте на некој од вървите университети, сепак е ова елитен университет во Македонија и може би, слободно ќе кажам дека, може би, еден од најелитните университети во Македонија. Добре, ја знам што ја одржава. Во тој контекст реков дека, ми сакам уште еднаш да ви честитам што добивате доктор на науки, диплома на доктор на науки. Се извинувам за тоа што не успеавме во минатите 2,5 години да направиме оваква промоција, поради обективни состојби кои постоја, меѓутоа во тој контекст ќе бидат промовирани сите оние дипломи кои беа издадени во изминати 2,5 години во времето на ковидот, по посебна процедура и посебна постапка, бидејќи немавме намера да ја кочиме нашите колеги во нивните права и во нивните желби што сакаат да направат во дистанција.